за внатрешни работи, господин Оливер Спасовски. Почитувана министерка за труд и социјална политика, господја Јагода Шахпаска. Почитуван директор на Бирото за јавна безбедност, господин Сашо Тасевски. Почитуван подофицер за цивилно-воена соработка и односи со јавност во батальон за врски Скопје, господин Драганчо Димчов. Почитувани представници од единиците од армијата, батальон за врски и Министерството за внатрешни работи. Почитувани представници од Република Франција. Почитуван градоначалник на општина Пехчево, господин Драган Тренчовски. Почитуван градоначалник на општина Берово, господин Звонко Пекевски. Почитуван председател на Совет на општина Берово, господин Јован Матеничарски. Почитувани советници, членови на одборот за подигање на споменикот, почитувани и ценети семејства на загинатите бранители, почитувани представници на верските заедници, ценети гости, пријатели, почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Дозволете ми во името на општина Берово да ви посакам добре дојдовте на свечената церемонија по повод откривање на спомен обележје на четворицата загинати бранители од Берово во воениот конфликт 2001 година. Зоран Бубевски, Никола Пехчевски, Љупчо Мирчовски, Димитар Двојаковски. На почетокот, дозволете ми да истакнам дека спомен обележјето е подигнато од страна на општина Берово на иницијатива на представници на батальон за врски Скопје, единицата која го чествува споменот на Зоран Бубевски. Спомен обележјето е подигнато со силен ангажман на општинските служби и на одборот за подигање на спомен обележја. Председател Билјана Марковска. Членови Драги Транковски, Васил Пиличовски, Војо Муцунски, Киро Механџиски, Герасим Гриовски, Предраг Монев, Фахрудин Мустафов и Славица Фурнаџиска. Автор на истото е господин Кирил Лукаетов од Кавадарци, а посебен придонес во подготвителните работи за подигање на спомен обележјето даде и фирмата Градежник ИНГ во знак на посебна почит кон сите загинати бранители. Ве замолувам за внимание, ќе се интонира химната. Ги повикувам министерот за внатрешни работи, господин Оливер Спасовски, и градоначалникот на општина Берово, господин Звонко Пекевски, да го откријат спомен обележјето. Почитувани, ве замолувам со едноминутно молчење да им оддадеме почит на загинатите бранители.
сите даваме по нешто. Некои дадоа се. Нека им е вечна славата. Во чест на загинатите бранители ќе се одржи помен со панихида, со која чиноначелствува отец Ѓоше Костадиновски. Ве замолувам да станеме се. Благословен е нашиот Бог се секогаш и во вечни векови. Свети Боже, седи силни, седи безсмртни, помилуј не. Свети Боже, седи силни, седи безсмртни, помилуј не. Свети Боже, седи силни, седи безсмртни, помилуј не. Слава на Отца и Сина и Светиот Дух се секогаш и во сите векови. Амин. Пресвета Тројце, помилуј не, Господи, очисти гревовите наши, Владико, прости ни ги беззаконијата наши. Свети, посети исцели слабостите наши заради името Твое. Господи помилуј, Господи помилуј, Господи помилуј. Слава на Отца и Сина и Светиот Дух се секогаш и во сите векови. Амин. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Хлебот наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како што ги проштеаме и ние на нашите должници. И не воведуј во искушение, но избави не од лукавиот. Зашто Твое царството и силата и славата на Отецот и Синот и Светиот Дух сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Душите на починатите праведници, Спасителу покој ги душите на Твоите слуги, примирајќи ги во блажен живот, кој е во Тебе човек полюбче. О Твојот покој, Господи, кај што сите свети се упокојуваат, упокој ги душите на Твоите слуги. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Ти си покој слезе во адот и веригите на окованите ги раскина. Ти самиот упокој ги душите на Твоите слуги. И ниње и присно и во веки веков. Амин. Единствена, чиста и непорочна Дево, која безсемено си го родила Бога, моли да се спасат неговите души. Помилуј не, Боже, според Твојата голема милост и се молиме, чуј не и помилуј. Уште се молиме за упокоение на душите на починатите раби Божи, Зоран, Никола, Љупчо, Димитар, да им се прости секое прегрешение, волно и неволно, да Господ Бог да исцели нивните души, само кај што почиваат праведниците, милост Божја, Царство небесно и простување на гревовите од Христа, безсмртниот Цар и Бог наш, просиме, да се помолиме на Господа, зашто Ти си воскресение, живот и покој на починатите Твои раби, Христе Боже наш, и Тебе слава Ти вознесуваме со безпочетниот Твој Отец пресветиот Бог, и животворен Твој Дух сега секогаш и во вечни векови. О блажен успение дај им, Господи, вечен покој на Твоите слуги и направи им вечен спомен. Вечная памјат, вечная памјат, вечная памјат. Помолиците на светите Отци наши, Господи се Христе Боже наш, смилувај се на нас. Амин. Вечен спомен, Бог да ги прости. Бог да ги прости.
Зоран Бубевски е роден на 10 јуни 1968 година во Берово, каде што го поминува своето детство. Основно образование завршил во Берово. Неговата војничка кариера ја започнува во ЈНА на војната гимназија во Белград, а потоа и на војна академија во Рајловац и Бајна Лука. Дипломирал 1991 година. Во текот на својата кратка војничка кариера има извршувано повеќе должности. Командир на прв стрелачки вод во втора пешадиска чета во гарнизонот Кичево. Командир на трет вод во втора наставна чета во гарнизонот Кичево. Командир на втор стрелачки вод, трета пешадиска чета во 13-та пешадиска бригада гарнизон Кичево и помошник на командирот за обука во 4-ти грб во гарнизонот Куманово. На 31 мај во конфликтот 2001 година загинува од нагазна мина на патот кон времената Караула Билјак кај Блаце. Никола Пехчевски е роден на 9 јули 1976 година во Берово и детството го поминува во родниот крај. Со посебно чувство и одговорност за судбината и еднината на својата земја, после неговата свадба го прекинува одморот и доброволно се враќа во специјалната антитерористичка единица Тигар, велејќи самиот дека не може едни да се борат, а други да уживаат. Одам да ја одбрана Македонија. Никола Пехчевски загина на денешен ден пред точно 20 години јуначки во нерамна битка во Арачиново. Љупчо Мирчовски е роден на 19 октомври 1964 година во село Русиново, Берово. Завршил војна академија во Белград 1987 година. Се вработува најпрво во ЈНА во Загреб, потоа во Приштина, а од 1 април 1992 година во армијата во Скопје. Во текот на својата војничка кариера стигнува до чинот капетан прва класа во хиерархијата на армијата. Мирчовски бил командант на војната полиција. На 28 март 2001 година, упатувајќи се со војнички пух на патот на Рамно, Данушевци, го губи својот живот при налет на нагазна мина. Димитар Двојаковски е роден на 22 април 1972 година во Нова Горица, Словенија. Ги носи корените од Беровскиот крај. Димитар има завршено средно електротехничко училиште. Имајќи ги сите психофизички предиспозиции за добар војник, се пријавил и завршил обука за специјалната единица наречена Скорпиони. Од формирањето на единицата до денот на погибието, Димитар бил на сите терени во кризните подрачја. На 3 мај 2001 година во заседа Димитар го губи својот живот. Сите четворица загинати бранители постхумно се одликувани со медал за храброст, притоа истакнувајќи ги нивната професионалност, упорност, истрајност и големото разбирање во работата при извршувањето на поставените задачи, обврски и цели во градењето на имиджот и афирмацијата на единиците на кои припаѓаат, на армијата и на Министерството за внатрешни работи. Нам како нивни следбеници ни останува обврската и честа да чекориме по патот кој го трасираа и преку нивната храброст, чест и посветеност, со гордост и благодарност да се сеќаваме на нивниот лик и дело. По повод 20 годишнината од смртта на четворицата бранители од Берово кои загинаа во војниот конфликт, учениците Сара Чипевска и Ивона Гаштеовска напишаа поеми. Ги повикувам да ги прочитаат. За македонските бранители, во време далечно, а сепак близко. Из македонските наши места драги, од луѓе наши се чуја големи таги. Пред наши очи се исцртаа слики лоши, слики од кои срце се кочи. Во дамнешен април во Вејце, Тетовски крај, 8 борци, македонци, заминаа во вечниот небесен рај. Кај Билјак во страшна престрелка, Малешевец наш згазна на мина и за голема несреќа од земната шир замина.
Силен снајпер во Арачиново пукна, судниот час на Никола чукна. Млад станати херој, за секогаш со нас е споменот твој. На високиот Карпалак врв, уште 10 борци македонска пролеаа крв. Во чест на борците си спомнуваме и Македонија наша си ја чуваме. И ден денешен, црвена и жолта боја, тече во вените наши, о, Македонио, татковино моја. Тишина. Кога многумина седеа дома, покрај своите најмили, молејки се за мир, кога плодовите веќе беа созреани и сите сакаат да ги вкусат, кога достоинството, љубовта, копнежот и чекањето беа момент на копно предчувство, тие велеа: ние сме бранители, ние сме бесмртни, бидејќи знаеа дека ја чуваат светоста Господова. Иако лукавички нападнати, од заседи убиени, масакрирани и живи запалени, иако многумина од нив не стасаа во своите родни места, од поставени на газни мини, пушкомитарлези, минофрлачи. Тие беа војници, тие беа синови на мајки, тие беа нечии татковци, тие беа бранители. Кобна 2001. Забележани траги од болки, спомнати имиња: Мерчовски Лупчо, Бубевски Зоран, Војаковски Димитар, Пехчевски Никола. Тоа беа четворицата бранители од нашиот град. Градот Берово остана во тишина. Останаа трагите на најблиските роднини. Остана само највеличественото македонско достоинство. Останаа само оние кои повеќе од себе и своите најмили ја сакаа својата татковина. Останаа честните луѓе. Тоа се бранителите кои не успеа да ја дочекаат својата младост, но тие се бесмртни, бидејќи оставија голем простор на сите оние кои сакаат да ги вкусат нивните засадени плодови. Бидејќи не е важно само на овој свет тоа што е создадено да мора да пропадне, туку дека она кое еднаш било не треба да се прекине ниако го нема. Тоа се бранителите, тие се мојот и нашиот дом, мојот народ, мојата Македонија. Ви благодариме. Почитувани, пристапуваме кон оддавање почит на загинатите бранители во војниот конфликт во 2001 година. Зоран Бубевски, Љупчо Мирчовски, Никола Пехчевски и Димитар Војаковски, со положување свежот цвеќе на спомен обележјето. Ги поканувам делегациите да положат свежот цвеќе на спомен обележјето. Ја поканувам делегацијата од Министерството за внатрешни работи, предводена од господин Оливер Спасовски, министер за внатрешни работи, да положат свежот цвеќе на спомен обележјето. Ја поканувам делегацијата од Министерството за труд и социјална политика, предводена од господја Јагода Шахпаска, министер за труд и социјална политика, во придружба на директорот на јавната установа Меѓуопштински центар за социјална работа Берово, господја Маја Николова, да положат свежот цвеќе на спомен обележјето. Ја поканувам делегацијата од Биро за јавна безбедност,
предводена од директорот господин Сашо Тасевски, да положат свежо цвеќе на спомен обележието. Ја поканувам делегацијата од баталјон за врски Скопје да положи свежо цвеќе на спомен обележието. Ја поканувам делегацијата, предводена од господин Митко Даневски, командант на специјалната антитерористичка единица Тигар, во склоп на Министерството за внатрешни работи, да положи свежо цвеќе на спомен обележието. Ја поканувам делегацијата од воена полиција Скопје да положат свежо цвеќе на спомен обележието. Ја поканувам делегацијата на армијата од касарна Јане Сандански Штип да положат свежо цвеќе на спомен обележието. Ја поканувам делегацијата од Република Франција да положат свежо цвеќе на спомен обележието. Ја поканувам делегацијата од општина Берово, предводена од градоначалникот на општина Берово, господин Звонко Пекевски, да положат свежо цвеќе на спомен обележието.
Ја поканувам делегацијата на Совет на општина Берово, предводена од председателот господин Јован Матеничарски, да положат свежат свеќе на спомен обележието. Ја поканувам делегацијата од Одборот за подигање на спомен обележје, предводена од председателот господја Билјана Марковска, во придружба на членови на Одборот да положат свежат свеќе на спомен обележјето. Ја поканувам делегацијата од општина Пехчево, предводена од градоначалникот на општина Пехчево господин Драган Тренчевски, да положат свежат свеќе на спомен обележието. Ги поканувам семејствата на загинатите бранители да положат свежат свеќе на спомен обележието. Го поканувам семејството на загинатиот бранител Зоран Бубевски од Делчево. Се извинувам, најпрвин од Берово. Сега го поканувам семејството на загинатиот бранител Зоран Бубевски од Делчево. Го поканувам семејството на загинатиот бранител Никола Пехчевски, сопругата и ќерката. Го поканувам семејството на загинатиот бранител Љупчо Мирчовски.
Го поканувам семејството на загинатиот бранител Димитар Двојаковски. Сестрите на Мирчовски. Го поканувам семејството на загинатиот бранител Димитар Двојаковски. Ги поканувам другарите на Никола Пехчевски да положат свеќе на спомен обележјето. Ја поканувам делегацијата од Општинската организација на СДСМ Берово. Ја поканувам делегацијата на Општински комитет на ВМРО ДПМН Берово да положи свежа цвеќе на спомен обележјето. Ја поканувам делегацијата од Организација на резервни офицери да положат свежо цвеќе на спомен обележјето.
Ја поканувам делегацијата од воени ветерани и воени инвалиди 2001 Феникс да положат свежат свеќе на спомен обележјето. Ја поканувам делегацијата од детска градинка 23 август, предводена од директорката, да положат свежат свеќе на спомен обележјето. Ја поканувам делегацијата, предводена од Сдружение на пензионери општина Берово, да положат свежат свеќе на спомен обележјето. Го поканувам министерот за внатрешни работи, господин Оливер Спасовски, да се обрати пред присутните. Почитувани членови на семејствата на загинатите бранители, македонските херои, почитуван градоначалник на општина Берово, почитувана колешка Шахпаска, почитувани припадници на македонската полиција и на македонската армија, почитувани пријатели и гости, почитувани граѓани на Берово, представници на медиумите. Ми представува посебна чест што денеска овде во Берово заеднички да се поклониме и да овековечиме уште еден пример на херојство, овој пат на четворица ваши сограѓани, а наши храбри синови, чии животи се вградени во темелите на нашата Македонија. Впрочем, Република Северна Македонија е создадена и постои благодарение на безрезервната жртва дадена од многу нејзини херои, патриоти, наши браќа, синови, сопрузи, татковци и другари. Не постои поголема вредност, поголема доблест од тоа да се стави сопствениот живот на браникот на татковината. Акт длабоко вткаен во опстојувањето на една држава. Сушност, сето она што сме го имале и го имаме, им го должиме на нашите херои. Отаму неизбришлив е споменот на тие наши великани, кои со своето највеличествено дело и залог, сопствениот живот,
поставија вечна трага и своје место во историјата, но и во иднината на генерациите што доаѓаат. Затоа и представува наша обврска.